До крајот на оваа година ќе се избере изведувач за првите две фази за изградба на железничката пруга Куманово-Бељаковци и Бељаковци-Крива Паланка. И од март ќе продолжат, односно ќе бидат воведени во работа токму компаниите кои што ќе работат на оваа прва и втора делница. Минатата година пред парламентарните избори ветивме еден крупен проект, а тоа е ски центарот на Царев врв. И не само што го ветивме од минатите избори пред само 12 месеци, туку веќе и се презентираше физибилити студијата. И затоа сме горди што успеавме во овој период како прва стратешка инвестиција по Законот за стратешки инвестиции да биде инвестицијата на германска компанија во износ од 500 милиони евра за изградба на ветерен парк во потегот од Старо Нагоришене, Ранковце и Крива Паланка, ветерен парк во износ од 500 милиони евра, кој што ќе произведува 415 мегавати зелена обновлива енергија, така како што му личи на овој крај. На 17 октомври да излеземе сите и од Крива Паланка да тргне победата и победничкиот караван на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и на коалицијата „Најдоброто за мојата општина, најдоброто за нашата општина, најдоброто за младите, најдоброто за граѓаните“.